Можеме, колеги. Добар ден на сите. Врз основа на член 42 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на ден 21.12. со почеток во 10:30 часот. Констатирам дека имаме потребен кворум за работа. Го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1, решение за именување на членови во Локалниот совет за волонтерство на Општина Битола и точка број 2, решение за формирање комисија за изработка на програмата за работа на Советот на Општина Битола за 2023 година. Под точка број 1, решение за именување на членови во Локалниот совет за волонтерство на Општина Битола, имаше јавен повик за предлагање на кандидати на членови во Локалниот совет за волонтерство на Општина Битола и по повикот се пријавија граѓански организации, нормално физички лица. Бидејќи треба да се разгледаат сите пријавени, во интерес на времето на комисијата, ќе ги разгледаме после завршувањето на комисијата, а пред седницата на совет непосредно, како комисија уште еднаш ќе се состанеме и ќе ги утврдиме имињата на тие што ги исполнуваат условите и тие што нормално ние како совет ќе ги изгласаме, значи на седница, пред самата седница ќе ја изгласаме оваа точка, откако ќе видиме кој ги исполнува условите од пријавените кандидати после комисијата денес. Дали е океј така, колеги? Добро, благодарам. Точка број 2, решение за формирање комисија за изработка на програмата за работа на Советот на Општина Битола за 2023 година. Значи, за секоја година се формира комисија за изработка на програма за работа на Советот на Општина Битола за 2022, значи за 2023 сега ќе биде. Ги предлагам: Габриела Илиевска претседател, Бојан Бојковски член, Марта Георгиевска член, Ненси Лозанче член, Мерита Исмаиловска член, Жанета Ангелевска член, Иван Чулаковски, Гаврил Трајковски, Методија Илиевски, Анастасија Трајковска и Борче Корлевски. Кој е за? Четири за, едногласно. Со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.